Некогаш заборавеното сега се исправа. Захариев асфалтира кај што другите прерипале. Конкретно, таков е случајот со дел од улицата Пиринска, една од најфреквентните, но и најлоши улици во градот. Тоа беше улица која беше една од најоштетените во нашиот град. Всушност, шахтите беа некаде 5 до 7 сантиметри повисоки од асфалтната површина. Најверојатно во некои минати времиња заборавање да се стави завршниот слој. Сега тоа го завршуваме. Ова е позитивно изненадување за оние кои одовде минуваат секојдневно. Редно беше. И убава работа во што се прави. Сета дупки беше. Е, крша се, сета се прави. Не може да одат, бегат по крајо, па не можат луѓето да одат по третоаро. Смета и многу. Се препнуваме да не паѓаме у дупките, да не се кршат колите и така се најубаво. Градежната офанзива која во Штип започна пролета, не завршува на Пиринска. Асфалт ќе се става и на многу други места. Се упатуваме, значи, за асфалтирање на улиците во Три чешми. Тендерската постапка е при крај и ќе бидат асфалтирани сите улици во населба Света Недела и делот од Дузлачки рит. Во градот финишираме со улица Вардарска. Тоа е стратешка улица и мислам дека до крајот на ноември комплетно што е зацртано и ќе биде завршено. До сега, во Штип се асфалтирани 28 улици, во вкупна вредност од 1,3 милиони евра, инвестиција на општината и државата.